Како што рековме, социјалистите од буквално сите земји во регионот, вклучително и оние од Грција, дадоа силна поддршка на уставното име Република Македонија. Да не заборавиме дека се тоа во своите земји најстарите политички сили. Ви посакуваме успешна работа на Конгресот на Социјалистичката партија на Македонија. Лидерите на социјалистичките и комунистички партии од регионот уште еднаш ја потврдија цврстата поддршка за иднината на Македонија. Не само земјите од поранешна Југославија, туку и партиите од соседна Грција признаваат дека е време да се прифати името Македонија. За грчките лидери на левите сили, Македонија може да го користи своето уставно име. Две од партиите членки на парламентот во Атина ја признаа уставноста. I think it is ready to be accepted, the name, because the hardliners before, they had a standpoint which exclude any reference to Macedonia. Με αυτήν την έννοια δεν έχουμε πρόβλημα εάν υπάρχει ο όρος Μακεδονία στην ονομασία της χώρας σας. Αρκεί βέβαια να υπάρχουν εγγυήσεις και από τις δύο πλευρές όσον αφορά αυτό που λέμε το απαραβίαστο των συνόρων και να μην υπάρχουν αλυτρωτικές βλέψεις. Социјалистите од регионот се убедени дека дури и грчкиот национализам ќе потлекне пред правото на секоја суверена држава. U svakom slučaju, neprikosnoveno pravo je makedonskog naroda da i država mu nosi to ime. На претставниците од Грција, кои денеска беа на шестиот конгрес на социјалистите, воопшто не им пречеше употребата на уставното име. Порачаа дека со нивната поддршка ќе лобираат во својата земја долгогодишниот спор да добие завршница.